Таму е проблем што голем дел од имотот е во приватна сопственост и затоа ние како управа успеавме да обезбедиме финансиски средства за да можеме да го отпочнеме процесот на експропријација. Утврдивме приоритети, кои се тие парцели кои што итекако се битни за да се заврши тој процес на конзервација и сме при крај со оваа фаза за да може да тече во исто време процесот. Исто така во аквадуктот е доделен и грант од преку Американската амбасада на Конзерваторски центар Скопје и една невладина организација, кои што добија средства за поставување на видеонадзор и за хортикултурно уредување, и тоа е во фаза и исто така не се надеваме, туку овој локалитет треба да биде ставен во функција на Европска престолнина на културата, бидејќи и таму ќе има дел од активностите кои што ќе се случуваат. Значи, административни проблеми.